Македонските прволигаши и второлигаши продолжуваат со одигрување на пријателски натпревари, преку кои ја проверуваат формата за втори дел од сезоната. На стадионот Билени извори во Охрид, прволигашот Пелистер и второлигашот Новаци одиграа пријателски меч во рамки на зимските подготовки, меч кој заврши без победник и без погодоци, 0:0. Екипата на Пелистер главната фаза од подготовките ја реализира во Охрид, каде има одлични идеални услови за темпирање на формата. Актуелниот шампион во првата македонска фудбалска лига, екипата на Струга Трим Лум во Анталија одигра уште еден пријателски меч, преку кој ја подига формата за втори дел од сезоната, каде Стружани ќе атакува на одбрана титулата. Струга одигра 0:0 против екипата на Килзижар од Казахстан. Екипата на Работнички загуби од српскиот тим Прва Искра Бариќ со 1:2 на Медулин Куп 2025 во Хрватска. Јовковиќ во 37-та минута од пенал обезбеди предност за српскиот тим од 0:1 на полувреме. Во втори дел, Радојчек во 65-та минута си постигна автогол за 1:1, а пак 4 минути подоцна Видановиќ ги постави конечните 1:2. Работнички во пролетната полусезона ќе атакува на освојување на титулата во домашното првенство.